Македонија увезла над 7 милиони тони отпад од Бугарија. Ова се статистички податоци до кои дошла Радио Слободна Европа за само период од 2 години. Истовремено, бројките покажуваат дека земјата во просек годишно произведува од 700 до 800 тони комунален отпад. Вака гледано, повеќе увезуваме од што извезуваме. Информацијата доаѓа од како Софија го отвори скандалот за нелегалниот увоз на отпад во Бугарија кој стигна до сега веќе претходното раководство на Дрисла. За ова, македонското обвинителство молчи. Во меѓувреме во обид да демонстрира подготвеност за справување со состојбата, градоначалникот Челегов назначи нов директор на Дрисла, вршител на должност Коста Начевски, кој на јавност и е познат по трката да ја води Обштината Бутел. Конкретни други решенија не понуди. Ке ги повикал надлежните заедно со невладините да се вклучале. Ја апелира вчера и сите државни институции, меѓутоа сите заинтересирани граѓани и граѓански асоциации, да дојдат да бидат дел од процесот на собирање на податоци, да речам, па потоа заеднички да се спробуваме. Ова не е проблем на градска администрација, е проблем на град Скопје. Во меѓувреме реакциите од невладините не стивнуваат. Прашуваат зошто уште се молчи за проблемот со трговијата со отпад. Бараат од пратениците итно да ги утврдат предлог измените на законот за управување со отпад со кој ќе се регулира увозот и начинот на согорување. Додека кај нас официјалните институции и представници не гледаат никаков проблем кога е во прашање трговијата со отпад, при тоа државата нема ни кадри, ни опрема, ни акредитирана лабораторија, ниту пак доволно обучени и некорумпирани инспектори за да го потврди тоа што го тврди, земјите од регионов делуваат на проблемот, отвораат истраги. Промените доаѓаат во време кога работењето на Дрисла е предмет на критики од екоактивистите за сомнителни бизнис делки и сомнежи дека нелегално везува и складира токсичен отпад, но и поради истрагата која бугарските власти ја водат токму против екс-директорот на Дрисла Горан Ангелов и уште 3 лица поради нелегално везување италијански отпад во Бугарија.